Осмоноемвриската ноќна трка во Штип вчера беше предизвик за учениците од училиштата да се натпреваруваат во градот. Со освоени места и награди се стекнаа тие, а истите им беа доделени од страна на претставниците на општината. Градоначалникот Иван Јорданов истакна дека ваквиот настан се одржува традиционално секоја година со основната порака дека треба да се спортува, пренесена преку младите во градот. Во рамките на одбележувањето на 8 ноември, денот на ослободување на град Штип, во, еве, вечерните часови, во предвечерието на овој за нас значаен ден, традиционално како локална самоуправа ја одржуваме вечерната трка, во која што учество земаат најмладите, учениците од нашите училишта, испраќајќи една символична порака дека мора да трчаме, современо да се бориме за развој на нашиот град. Символичната порака оваа вечер ја испраќаат најмладите, но ова е наша обврска како активни чинители во општествениот живот во нашиот град, да продолжиме да градиме посветла и подобра иднина за сите наши сограѓани. Инаку, осмоноемвриската трка се одржува континуирано секоја година, а на истата годинава учество зедоа речиси сите училишта во градот. Ваквата трка од една страна има спортски карактер, но од друга страна и забавен.